Почитувани, официјалните податоци потврдуваат дека платите во Македонија бележат значителен раст. Во март 2024 година просечната нето плата изнесувала 40.496 денари, додека во март 2026 година достигнала 48.433 денари. Тоа значи дека за две години просечната нето плата е зголемена за близу 8.000 денари, односно за 19,6%. Во истиот период, растот на цените изнесува 7,8%. Кога растот на платите ќе се коригира со растот на цените, реалното зголемување на просечната плата изнесува близу 11%. Тоа значи дека платите не само што го следат растот на цените, туку растат значително побрзо и реално ја зголемуваат куповната моќ на граѓаните. Растот е присутен во сите клучни сектори. Најголемо зголемување во апсолутен износ има во информациите и комуникациите, транспортот и складирањето и рударството. Процентуално, највисок раст има во транспортот, дејностите поврзани со недвижен имот и образованието. Овие бројки се потврда дека економските политики даваат резултати и дека приходите на вработените растат. Нашата цел останува јасна. Платите да продолжат да растат побрзо од цените, да се отвараат подобро платени работни места и граѓаните да имаат повисок животен стандард. Ви благодарам.